Ова е планот за живот во Македонија. Во ваква сиромаштија растат двете кирки Медина и Мелек. За живот! Страв да не ми се сруши покривот над глава. Почнува животот во нашата Македонија! Кога ми доаѓа и да се утепам, ова живот е не... За живот! Ти си проколнат! Ти си шејтан проколнет! Тендерашот мултимилионер Кошо Анјушев... Во гробот не ги земаме парата, гујките, ниту пак колите. Со нас ке бидат тогаш само нашите дела. Кутијерте си имам, шо народ шо фрлох ни го влечува. Шо да правам? Сиромаштија, се има, пари нема. Оти социјално, ако чекаме, сам барал, ама немам писме, не сам писме, мате, школу немам, ич. Зашто не си идам? Епо, татко ми не поистал. Силомаштики маме. Ја, 8 казни скинак за течињата. Оди на суд. Викам, немам услови. Немам работа. Помогнете на мене, имам од течиње школу да учат. 8 казни скинак од судо. Чо да правам ја? Е, не до нас. Оди, немам услови. Треба блеко на них, треба кундури, треба се на них. Разбира се, габате, немам услови. Нема кој да помогне. Затоа не ги пуштам на школу. Затоа казните ги скина државата. Оти немам услови. Треба услови да имам, па да учат тие дечиња. Have pity upon me. Have pity upon me, O ye my friends, for the hand of God hath touched me. Why do ye persecute me as God, and are not satisfied with my flesh? Oh, that my words were now written. Oh, that they were printed in a book. That they were graven with an iron pen and lead in the rock forever. For I know that my Redeemer liveth, and that he shall stand at the latter day upon the earth. And though after my skin worms destroy this body, yet in my flesh shall I see God, whom I shall see for myself, and mine eyes shall behold, and not another. Though my reins be consumed within me. Знаеш кој што е зад нас, ништо нема да биде од ова. Кој стои позади вас? Кој стои позади вас? Шпионско дрогирашки инсталации. Кој стои позади вас? Знаеш кој стои позади нас? Кој стои позади вас? Кој стои позади вас? Кој стои позади вас? Знаете дека со години Груевски Сашо Мијалков ве слуша. Не, кој стои позади вас? Не, никој не стои. Видете, јас не верувам. Позади Зоран Заев стои Зоран Заев. Значи, прашувам кој стои позади вас, ми кажувате приказ. Зоран Заев стои. Кој стои што му кажувате на Верушевски истото? И знаеш кој стои позади нас? Не се секи. Кој стои позади? Истото го кажувате на стои моето членство и граѓаните на Република Македонија. Тие кои ќе чекат слободата после 10 години. Вие викате стои некој позади нас, не се секи тоа. Граѓаните на Република Македонија кои ќе чекат слободата. Кои што чекат? Кај е Бранко Црвенковски денес? Каде е Црвенковски во цела оваа приказ? Може би он ќе ги влече конците од темница, нели, на еден масонски начин, од позадина. Теориите на заговор кои се моткаат низ јавниот дискурс се производ на неверојатниот анимозитет кон западната цивилизација. Вие веќе го претворивте 15 октомври во победа! Во победа! Ајде, Никола, на дуел! Па да можам да прашам тоа што не беше дозволиво да се објави. Веднаш по тоа Аллах Субханаху ва Тааля му ја даде задам душата. Значи го оживна. И ги собра мелеиките. Аллах Субханаху ва Тааля му одреди за мелеиките, падните на сежде пред Адам алейхиссалам. Мелеиките послушаја. Сите. И паднаја пред Адам алейхиссалам на сежде. Само еден не. Иблис. Од гордели встана Иблис, арогантен. Иблис не падна на сежде. Аллах Субханаху ва Тааля рече за Иблис, зошто не го направи тоа што ти го одредив? Зошто пред Адам алейхиссалам не падна на сежде, кога ти реков да паднеш? И Иблис рече, јас сум подобар од него. Ти ме створи од пламен, а него го створе од глина. Субханаллах, размислите, Аллах Субханаху ва Тааля директна одредба да одбија.
пред него да стоиш и да не го послушаш. Аллах субханава таала не објаснува зошто Иблис не послуша. Имаше избор и не послуша. Има некој од луѓето и вела дека не можеше друго да биди, значи друго да одлучи. Ама можеш. И сега Иблис ги крева раците и го моли Аллах субханава таала. Значи дуа пре, дова пре и вели: Ја Аллах, дај ми рок до судниот ден. И Аллах субхану ва таала му рече: ке добиеш шо сакаш. И Иблис рече: се колнам во твојата моќ и сила дека сите ке ги водам во заблуда. И Аллах субхану ва таала му рече: сакаш да ги водиш во заблуда? И тој одговоре: се колнам во моќта твоја, сите до еден ке ги заведувам сигурно. Аллах субхану ва таала рече: па се колнам во вистината. Вистината е она што го зборува. Ке го наполнам џехеннемот сигурно со тебе и со оние кои ќе те следат. Сите до еден. Субханаллах. И Аллах субхану ва таала рече: шепоти му, лажи ги со материалистички работи, поврзи се со ним, биди му придружник, давај му лажни надежи. И Аллах субхану ва таала продолжу: над моите искрени робови не можеш да имаш сила. Иблис одговоре: сите ќе ги водам во заблуда, освен твоите искрени робови. قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. And the Philistine said to David, come to me, and I will give thy flesh unto the fowls of the air and to the beasts of the field. Then said David to the Philistine, thou comest to me with a sword and with a spear and with a shield. But I come to thee in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom thou hast defied. This day will the Lord deliver thee into mine hand, and I will smite thee and take thine head from thee. And I will give the carcasses of the host of the Philistines this day unto the fowls of the air and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel. And all this assembly shall know that the Lord saveth not with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into our hands. And it came to pass, when the Philistine arose and came and drew nigh to meet David, that David hasted and ran toward the army to meet the Philistine. And David put his hand in his bag, and took thence a stone, and slang it, and smote the Philistine in his forehead, that the stone sunk into his forehead, and he fell upon his face to the earth. So David prevailed over the Philistine with a sling and with a stone, and smote the Philistine and slew him. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد ملتي مي سسودوتي دكاستالنو سويمانسو شكري Ти права за воздухов, за што го дишам.
Воздухово, что годишь.